Советот на Општина Битола ја усвои програмата за спроведување на превентивна систематска дератизација на канализацискиот систем, јавната депонија Мегленци, дивите депонии и ѓубришта во општината за 2016 година. Како што информираат од општината, целта на превентивната системска дератизација е заштита на луѓето и животните од болести чии вектори се глодарите, одржување на хигиено-епидемиолошката состојба и создавање на пријатна, еколошки чиста животна средина. Превентивната систематска дератизација ќе се врши во подземниот канализациски систем со ревизионите и прифатните канализациски шахти, канализациски систем на објекти од посебен јавен интерес, дератизација на јавната депонија Мегленци, која е нотирана како објект со високо епидемиолошки ризик, потенционално жариште и извор на инфестација на градот со глодари и дивите депонии и ѓубришта во градот, како и дератизација на јавни површини, отворени водотоци, каналски систем во населените места Горно и Долно Оризари, Кравари и Логоврди, информираат од локалната самоуправа. Програмата ќе ја реализира Центарот за јавно здравје од Битола како јавна здравствена установа која во својата дејност го има следењето и контролата на хигиено-епидемиолошката состојба во регионот, како и контрола и спречување на појава и ширење на заразни заболувања. Пролетната и есенската дератизација ќе се вршат на подземниот канализациски систем во реони на градот, каде степенот на инфестираност на градежните објекти изнесува повеќе од 30% или 2150 шахти. Дератизација на подземниот канализациски систем во урбани реони на градот, каде степенот на инфестираност на градежните објекти изнесува под 30%, односно 1100 шахти. Дератизација на прифатниот канализационен систем на инфестирани објекти од посебен јавен интерес ќе се врши во 400 шахти, а според програмата, дератизација е планирана на јавната депонија Мегленци и во неколку битолски села.